Почитувани, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и Форумот на жени најостро ја осудува денешната срамна, навредувачка и дискриминаторска изјава на министерката за финансии кон пратеничката Славјанка Петровска. Во обид да избега од лична одговорност за сериозното влошување на животниот стандард на сите граѓани, Кочовска посегна по коментирање на приватниот живот на Петровска, потсмевајќи се дека нема семејство и дека не е мајка. Ова е уште една во низата потврди за тоа дека ДПМНЕ без никакви резерви и секогаш прибегнуваат кон дискриминација и понижување на жените. Кочовска се дрзна да и каже на Петровска дека таа не знаела колку троши четиричлено семејство. Во типичен и крајно дрзок ДПМНЕвски манир, Кочовска и кажа на Петровска дека воопшто не ја почитува. Ова е најдолниот настан кој што се случил во македонскиот парламент. Бараме Кочовска да излезе и јавно да се извини на Петровска и на сите жени кои денес ги омаловажи и ги понижи. Ги повикуваме и од Унијата на жени на ВМРО-ДПМНЕ да реагираат и да ја осудат оваа срамна изјава заедно со навредите на Кочовска. Мора да се стави крај на дискриминацијата против жените и оние кои се борат за баланс помеѓу работниот, семејниот и социјалниот живот.